Се ближи крајот на зимата. До почетокот на пролета фали уште само песната на чучулигата, ама тука не живеат чучулиги. На жицата, каде што обично ги суши алиштата, висеше огромна црна кружница што зуи. Следниот ден веднаш почна да работи, новата куќичка за пчели беше готова. Гласот за ова прекрасно место се прошири надалеку и наскоро други нови жители се доселија во долината на Јошко. Јошко научи дека пчелата не само што дава мед, туку и носи радост и љубов. Природа. Пчели. Препород. Пријателство. Долина на чудата. Каде што има пчели, таму има и живот.